Теодора Џехферовиќ по раскинувањето со словеничкиот кошаркар Мати Керебец ги откри деталите од врската и раскинувањето со нејзиното поранешно момче Нино Челебиќ. Пејачката повеќе години беше во врска со кошаркарот Нино Челебиќ, која се прекина на големо изненадување за многумина. Теодора не се огласуваше на оваа тема, меѓутоа одлучи да проговори. Иако многумина очекуваа таа да зборува за изневерување или прелюба, таа го издвои токсичниот однос. „Мислам дека не беше правилниот за мене. Можеби тој е најдобар за некого, но за мене тој човек дефинитивно беше погрешен. Можеби е бесмислено да коментирам сега од оваа перспектива, но мислам дека тогаш не се ценев доволно себе си. Мислам дека тоа беше моја грешка и удрив со главата од зид“, ја започнува приказната Теодора, па додава: „Таму не се случија никакви лоши работи, едноставно беше многу токсично. Тоа беше врска, но многу погрешна. Иако во тоа време јас го мислев спротивното. Ако не се цениш себе си, нема да те ценат ни другите. Тоа беше моја грешка. Од тие причини не можам да очекувам од него да ме цени, кога јас тоа не го правев. Генерално, манипулаторите од тој тип тоа го чувствуваат. Ја чувствуваат жртвата и знаат каде да удрат“, истакна Теодора, мислејќи на Нино, додека шпекулациите за двојниот живот на Ребец сѐ уште не ги коментира.